Косово утринава стапи во сила регулативата на Централната банка, која предвидува плакење во готовина и платежни трансакции, исклучиво во евра, што е зголеми загрижеността на српската заедница во Косово, бидејќи од Србија примаат плати и пензии во динари, кои ги користат за купување и продавање. Меѓународната заедница предходно побара Косово да го одложи спроведувањето на таа одлука, навидувајќи ја загрижеността дека тоа може да има негативно влијание врз косовските Срби.